Не, не. Не се отвол. Нема шанси, съм видел на Фейсбук. Личат на лисица, ама не се. Жени загарат. Рис. Това са траги от рис, не ли? Некогаш во Струмица ги имало много. Беласица била полна со рисови. Ако ова е снимено тука, на Беласица, значи рисот се вратил во Струмица.